Дали новата оперативно-техничка агенција ќе проработи од ноември како што беше најавено, зависи од собранието. Брифираат извори во безбедносните служби. Легислативата за новото тело кое ќе ја замени УБК во делот на прислушувањето беше донесена во април годинава, а сега се чека народните избраници да го изберат директорот. Според новиот закон, директорот ќе се бира со двотретинско мнозинство гласови, а агенцијата ќе има собствен буџет. Освен што се чека на изборот на првиот човек на ОТА, се уште не се дефинирани кадрите кои ќе работат со опремата, а не се соопштува ниту дали веќе е избрана локацијата на која ќе биде сместена новата агенција. Финансиските импликации од формирањето на ОТА ќе бидат познати дури откако ќе има конечна одлука за објектот во кој ќе биде сместена и откако во целост ќе се дефинираат кадрите кои ќе бидат вработени. Од безбедносните служби не соопштуваат колку мина од управата за безбедност и контраразузнавање ќе бидат префрлени во ОТА, но брифираат дека е можно негодување од страна на раководството на УБК доколку од нив биде побарано да се откажат од голем број експерти инженери. УБК е подготвена да отстапи неколку мина инженери за да ги обучат новите кадри, но според информациите кои ги добивме од изворите во безбедносната служба, раководството подоцна ке бара инженерите да се вратат назад во управата. Истиот извор брифира дека според моменталните анализи, потребно е минимум двајца инженери да заминат во ОТА. Оперативно-техничката агенција нема да има пристап до разговорите кои се прислушуваат, туку само ќе овозможува техничко поврзување помеѓу УБК и операторите, и тоа со писмен налог од обвинител. Формирањето на оваа агенција е дел од клучните реформи за излез од политичката криза, која беше предизвикана токму поради злоупотребата на УБК. Со новиот закон се даваат контролни овластувања на неколку институции, а дополнително контрола ќе врши и ново формиран граѓански совет. За вмешаност во скандалот со масовното прислушување, отпуштени се 4 лица од управата за безбедност и контраразузнавање, а неофицијално, уште десетина сами си дале отказ. Актуелниот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски во неколку наврати ја уверуваше јавноста дека повеќе не се прислушува нелегално и дека опремата за прислушување ќе остане запечатена до префрлувањето во новата ОТА. Останува неизвестно дали ќе се најде локација и кадровско решение за агенцијата да профункционира во најавениот рок.